Разговаряме с Драган Теодосиев от Аус Малек Квартетът. Драган, можеш малко повече да ми кажеш за бендът и за проектите, на които ще работите? Аус Малек Квартет е бенд, кой работи веке 2 години, официално. Значи от първият настъп 2 години. Предходно работехме още година и пълможда, додека го спремахме проектът. Тоа е бенд кој се обидува, се занимава со фузирање на ориентални форми на импровизација, западноафричка музика и хардкор панк музика. Тоа е основата. Има уште многу други влијанија, али основата е тоа. Ви очекува филмски фестивал за човекови права и слободи во Тирана. Како дојде до тоа да учествувате на тој фестивал? Значи, соработката со филмскиот фестивал за човекови права во Тирана дојде преку активистката Јасмина Голубовска. Со неа соработувам уште од можда пред година, година и пол почна соработката со неа. Така да, најверојатно таа не предложи да свириме на фестивалот, во музичката програма на фестивалот. Сега нормално, имавме некои проблеми околу финанси и такви ствари. Цивил искочи во пресред. Многу ни помогна околу завршувањето на договорот за настапот во Тирана и пресрекни сме што ќе настапиме таму, пошто мислиме дека имаме што да и кажеме на тиранската публика. Кои се вашите очекувања од фестивалот? Па, ќе настапуваме со нов материјал. Овој пат за прв пат ќе свириме материјали од, освен нашиот авторски материјал, ќе свириме и неколку теми од други автори кои што ги почитуваме и извршиле многу големо влијание на нас. Така да за прв пат со тој концепт ќе настапиме и очекуваме дека се ќе помине најдобар ред, дека публиката ќе не прифати, ние ќе прифатиме публиката за да имаме заемен бенефит од тоа. Значи тоа се очекувањето. Позитивна реакција и од наша страна и од страна на публиката и нормално за доброто на фестивалот. Колкава е одговорноста на уметникот кон општеството? Па, од самиот почеток, од кога почнав да се бавам со музика, осеќам одговорност, заради тоа што сум почнал со некаква идеја и се обидувам да се задржам до автентичноста на идејата. И кога го почнавме проектот Мелек Таус, сите заедно влеговме со таа цел. И мислам дека успеваме тоа сега за сега да го одржиме. Имаме одговорност, имаме задача, дека не смееме да ги труеме луѓето со глупости, со неискреност, заради тоа што музиката се конзумира како храна и може да биде отровна ако ја конзумираш погрешно, у погрешни количини, на погрешен начин. Така да многу предпазливо пристапуваме. И мислам дека секој уметник тоа треба да го прави. Тоа се поретко и поретко го прават луѓето, поготово луѓето од големите индустрии, музичката индустрија. И тоа малце негативно се одразува врз општеството. Се обидуваме да не влеземе у таа машина. И формата која ние ја создаваме музичка да остане најчиста.